Македонија доби зелено светло од Европската Унија. Земјава ќе почне преговори за влез во Унијата во јуни следната година, ако успее да ги доврши започнатите реформи. Договорот со Грција ги отвори вратите на НАТО и ЕУ, но за да поминеме низ нив ќе треба да ги направиме реформите во администрацијата, правосудниот и безбедносниот сектор. Како што знаете, Европската Унија одлучи да започне преговори за членство на Македонија во јуни 2019 година. Вчера бевме сведоци, најверојатно за прв пат во последниве 15 години, како пријателски земји членки на Европската Унија ги бранеа интересите на македонските граѓани и како министри од регионот, од Република Бугарија и Република Грција се залагаа за нашите граѓани. За ова сме исклучително благодарни. Препораката е условена со реформите кои Македонија треба да ги спроведе, но владата е уверена дека до јуни следната година сите услови ќе бидат исполнети. Владиниот портпарол појасни дека наскоро ќе го објават планот 18, кој точно ги таргетира условните реформи кои ќе бидат завршени до следниот јуни. Го најавуваме веќе извесно време, наскоро ќе биде јавно објавен планот 18. Стрпете се, наскоро ќе биде јавно објавен, во него ќе ги имате сите индикатори што точно треба да се одработи. Но ве уверуваме дека точно знаеме и кога дојдовме и во ова измината година точно знаеме што работиме. По договорот со Грција пристигна оптимистичките прогнози од меѓународниот фактор за поканата за членство во НАТО и ЕУ, но опозицијата се уште гледа на договорот како штетен за државата. Македонија не доби чиста препорака веднаш, како што впрочем ветуваше Зоран Заев и владата. Туку само надеж дека може видната година ова време ќе се исполнат целосно критериумите за определување на датум за преговори. Македонија цела година ќе мора да тапка во место, затоа што согласно извештајот потребно е да се направи прогрес во борбата против корупцијата, суштински реформи во повеќе области и создавање на услови за независно судство. Спорот со Грција со години ги блокираше евроатлантските интеграции на земјава, а подпишувањето на договорот беше поздравено од целата меѓународна јавност. Македонските власти сега се во засилена дипломатска офанзива. Шекеринска денеска во Осло доби поддршка од норвешките колеги за европските аспирации. Ова решение е и стратешки чекор за двете земји. Балканот покажа дека не само што не предизвикува проблеми, туку може да биде и модел за решавање на европските проблеми и предизвици. Тоа не може да се каже многу често. Сега Македонија очекува силна валоризација на сето она што е направено, преку покана за членство во Алијансата и почеток на преговори со Европската Унија. Договорот кој значи крај на долгогодишниот спор беше потпишан пред точно 10 дена во Преспа. Македонските и грчките представници се сретнаа од двете страни на езерото, а свеченоста помина без почести и црвени килими, но во присуство на европските представници. Договорот ја обврзува Грција да ги извести сите меѓународни организации дека повеќе не постои пречка за интеграциите на Македонија.